Средношколци од прва година од Средното општинско училиште Љупчо Сантов денеска беа во посета на Основниот суд Кочани, каде се запознаа и информираа со работата на судот. Настанот е по повод одбележувањето на Европскиот ден на правдата, кој секоја година се одбележува со организирање на отворен ден за граѓаните. По препорака на Европската комисија и Советот на Европа во 2010 година во Република Македонија за прв пат беше одбележан Европскиот ден на граѓанската правда. Денес, 25 октомври, во Основниот суд во Кочани веќе 10-та година поред традиционално се одбележува Европскиот ден на граѓанската правда и од тие причини денес граѓаните имаа можност слободно да влезат во судот и да се запознаат со внатрешноста на судот, поконкретно со одделенијата во судот, судниците и канцелариите на судиите, како и со кабинетот на претседателот на судот, односно имаа можност да запознаат со тоа како работи и како функционира Основниот суд во Кочани. Целта на одбележувањето на Европскиот ден на граѓанската правда во сите европски земји, како и во Република Македонија, е да се зголеми транспарентноста и јавноста во работата на судовите, па од тие причини граѓаните денес имаа можност и слободно да присуствуваат на расправите по предметите кои се закажани во работата кај судиите, така да одблизу можеа да видат како функционира судот, се вели во соопштението од претседателот на Основниот суд Кочани, Дарко Ристов.